Почитувани гледачи, време е за нашава политичка емисија, политичкиот магазин и актуелен магазин Отворено на тема. Знаете, започнавме пред една недела и во него ќе можете да ги видите, да ги слушнете темите и да ги видите нашите гости кои во тој момент се најактуелни. Значи, без разлика на темите кои се не преокупираат сите. На 22 започна есента. Започна есента, но започнаа и некои други процеси во Македонија. Додуше, започнаа уште од пролетта, но по летното примирие очекуваме разрешување на многу од јазлите кои не оптеретуваат како заедница, како држава, но и како поединци, како граѓани. Затоа ние во емисијава Отворено на тема ќе ги повикуваме гостите од различни политички провениенции, граѓански здруженија, сите оние што имаат да кажат нешто релевантно, да се помогне во идеите за разрешување на состојбата во која се наоѓа Македонија. Нема да бидеме ничии пропагатори, нити ничии референти на ставови, туку вие ќе ги прифаќате, ќе ги оценувате, а ние сме овде некој облик на трансмисија. Затоа денес ќе започнеме прво со опозицијата, како што доликува, бидејќи позицијата секогаш има предност, но тоа не значи дека не треба да доаѓаат овде. Опозицијата од денес ќе започне и отворена е вратата, како што реков, за сите. Мој и ваш гостин за актуелната политичка состојба, за решенијата кои ги нуди неговата опција е Благој Бочварски, член на највисокото партиско тело. Добро дојдовте во Отворено. Добро вечер. Благодарам за поканата. Втор пат сум кај вас во емисија и се надам дека ќе имаме успешна, убава дебата, корисна и за нас и за граѓаните. Така, јас започнав со, кажав една теза, помалку, така да кажам, поетска, нели, пролета си доаѓа во пролет, ама ние како да очекуваме како граѓани во есен да ни дојде пролет? Ќе ни дојде ли пролет или некоја студена зима? Така, пролетта започна, претходната пролет започна бурно во македонската политичка сцена и на македонската политичка сцена, така што верувам дека преку летниот период и есенскиот период како политичка партија го даваме својот максимум за да наредната пролет биде една убава пролет, пролет која што ќе ни донесе многу убави моменти, а тоа е април месец и наредните парламентарни избори, така што сите овие ангажмани, активности како политичка партија кои што ги правиме во изминатиот период, очекуваме дека ќе придонесат за наредната пролет да ја дочекаме и да се роди новото сонце на слободата во Република Македонија. Тоа вие ќе кажувате, граѓаните ќе оценуваат, а мое е да ги поставам само темите или, како ние што знаеме да кажеме, прашањата. Како што сме известени, утре вашата партија има активности во Штип со претседателот, со раководството, во кое што на граѓаните ќе се обидете да им ги представите вашите ставови. За што се работи? Што утре да очекуваме? Така, утре караванот на Социјалдемократскиот сојуз е овде во Штип, на чело со претседателот на СДСМ Зоран Заев и уште неколку членови на раководството на извршниот одбор, така што ќе се приклучат овде општинското раководство, младите и сите останати граѓани кои што ќе сакаат да исконтактираат со нашето раководство, со претседателот на СДСМ, и да претседателот на СДСМ ги слушне пред се проблемите на граѓаните, за да можеме подоцна во наредните 30-ина до 40 дена да ги димензионираме нашите политики во нашата платформа која ќе прерасне во програма за наредните парламентарни избори. Сега го слушаме гласот на граѓаните, гласот на народот и веќе остваривме неколку вакви средби и во други градови низ Република Македонија, и во Источна и во Западна Македонија, на кое што на дел од нив и јас бев присутен. Можам да кажам дека недвојбено и недвосмислено народот е спремен за промени. Народот чека знак, народот го чека сигналот на опозицијата за да ја смени оваа ненародна власт. Затоа ги правиме овие активности, за да дојдеме поблиску во контакт со граѓаните, да ги слушнеме нивните проблеми уште еднаш, подлабоко да ги размислиме, за да можеме и подоцна да ги имплементираме во нашите идеи за во платформата и за во програмата. Каде активностите ќе се одвиваат? Ќе имаме повеќе активности. Најпрвен ќе почнеме од централното градско подрачје, ќе имаме изјава, претседателот ќе има изјава за медиумите, потоа низ централното градско подрачје средби со граѓани, нема да бидат тоа монтирани, туку ќе бидат спонтани средби со граѓани, сакаме реално да ја видиме сликата. Потоа ќе продолжиме уште на неколку локации, ќе бидеме и во 8 ноември на селбата, ќе бидеме и на Радански пат кај нашите сограѓани Роми, ќе бидеме и во Сењакот, така што во сите овие населби ќе имаме средби со граѓаните и ќе можат граѓаните да остварат контакт со нашето раководство. Она што граѓаните најмногу ги интересира, воопшто во политиката е нормално да се даваат оценки, предлози за актуелните состојби. Највисоките партиски раководства во секое време треба да имаат оценка за актуелната политичка состојба, а политичката состојба е состојба во општеството. Која е оценката на највисокото партиско тело? Така, имаме една сложена, напната политичка состојба, уште од пролетта, односно од ланската пролет, кога се случија предвремените парламентарни избори и претседателски избори. И накратко, само за да не испадне дека сега од овој момент ја почнуваме да ја градиме тезата, сакам да кажам дека стратегијата е правена уште од ланските избори, кога ги прогласивме за нефер, недемократски, резултатите не ги признавме на тие избори. Веднаш потоа преминавме во бојкот на собранието, ги поднесовме оставките на пратениците, од кои што пратениците останаа на ставот, го држеа тој став се до исполнување на оние барања кои што ги имавме. Испорачавме пет барања до власта, до ВМРО-ДПМНЕ, од кои едното беше техничка влада или преодна влада за формирање на преодна влада за организација на нови парламентарни избори, кои што ќе бидат фер и демократски со споделена одговорност, медиумскиот простор, негова регулација, одделување на партијата од државата, нов избирачки список и попис. Од сите овие барања, на почетокот Никола Груевски не прифаќаше да се разговара за техничка влада во ниту еден случај. За сите други четири теми прифати да седне на маса, меѓутоа за техничка влада не. Подоцна видовме дека не можеме да се разбереме и да дојдеме до заедничко решение, па така проектот Вистината за Македонија, кој што исто така ни беше планиран, го отпочна процесот на демаскирање на оваа власт, која што денеска и 10 години наназад владее во Република Македонија. Проектот Вистината за Македонија допре до сите граѓани, според сите анализи и анкети, 96% од граѓаните слушнале и знаат за проектот Вистината за Македонија или за така наречените бомби на опозицијата. И дојдовме во момент да седнеме на преговарачка маса, она што го баравме, и да ги ставиме повторно петте барања на маса, заедно дополнети со специјален јавен обвинител, кој што ќе ги процесуира сите процеси поврзани со оваа политичка криза, не само за власта, кои што ние ги имаме поднесено 30-тина кривични пријави против власта, туку и оние против опозицијата. Не сакаме да биде тоа едностран процес. Така што до овој момент видовме дека власта се согласи, Никола Груевски попушти, ќе на нивните средби, митинзи изјавуваше дека нема да има техничка влада, дека доколку има техничка влада, ВМРО-ДПМНЕ нема да учествува во неа, дека нема да дозволи министри на СДСМ да влезат во таа влада, дека нема да дозволи да си поднесе оставка и така натаму. Се од тоа се случи спротивното, така што добивме техничка влада, во која што ќе партиципираат министри на Социјалдемократскиот сојуз како гарант, не како министри за владеење заедно со ВМРО-ДПМНЕ, немаме намера тоа да го правиме, меѓутоа за да бидеме еден гарант не само за СДСМ, туку и за ВМРО-ДПМНЕ, да гарантираме фер изборен процес. Оставката тој исто така си ја потпиша и околу Нова година ќе се случи неговата оставка, така што тој видовме дека не е непобедлив, дека е на колена и после Нова година веќе завршува неговата политичка кариера. Во април месец на изборите СДСМ ќе победи со огромна разлика и ќе ја превземеме честа да ја водиме оваа земја после 10 години, ваква каква што е, разрушена, да ја кренеме на нозе и да продолжиме напред, се со цел да ги изградиме сите политички процеси понатаму како што наликува на една нормална европска демократска земја. Граѓаните ќе го кажат тоа како ќе биде, политичките партии имаат право да лобираат, а моја работа е да ги слушнам ставовите според кои граѓаните ќе се определуваат. Останатото е реторика. Е, сега вака, рековте дека една од точките за излез од криза и тој фамозен договор во Пржино е основање на специјален јавен обвинител. Велат дека ѓаволот се крие во малите букви и во деталите, но еве, денес излезе и екипата која ќе ја предржува Катица Јанева, поточно ќе ѝ бидат помошници јавни обвинители. Простете, и денес веднаш имаме коментари од новинари, струка дека поделбата на помошниците на Јанева е направена според политички дил. Вие сте член на високото партиско раководство. Го негирате тоа или го потврдувате? Велат три од ДУИ, четири ШЕС. Јас можам да кажам дека со ова нема да се согласам, дека нема таква поделба. Во однос на јавниот обвинител, во преговорите се до последен момент ВМРО-ДПМНЕ го минираше процесот, за да во последниот момент, во раните утрински часови, се дојде или падна договорот за специјален јавен обвинител, што за мене е многу важно, кој ќе работи со посебен закон, и сега останува да оставиме простор на стручните лица во таа област да го кажат своето. Јас Немаше влијание политичко во изборот на помошниците, како што спекулираат новинарите? Не, влијание немаше, значи специјалната обвинителка има посебен закон, неограничен буџет, свои соработници да си одбере колку што таа мисли дека е потребно и се потребни за овие дела да ги процесуира. Свој шофер, своја секретарка, свои канцеларии, така што е сосема независна институција, посебна од обвинителството. И јас немам причина да не верувам во тоа. Сакам да оставиме простор, да видиме како ќе се снајде, ќе функционира. Верувам во ова решение, бидејќи е ова единствено излезно решение за да можеме како така во една ваква поклопеност во државата да ја видиме правдата на некој начин. Иако таа ги одбра соработниците од постоечките обвинители, меѓутоа беше нејзиниот избор да не правиме мини веднаш на почетокот. Така е, според законот да мора да одбере од постоечките јавни. Е, така. Овде мора да поставам едно човечко прашање. Многу од мои сограѓани со кои разговарам си ја поставуваат дилемата. Зошто нашите политичари толку многу се вкопани на оддалечени меридијани, оддалечени едни од други, не толку по платформи, колку по некој личен однос кон работите или партиски однос кон работите, да мораше да ни доаѓа скретничар од Европа и да ни каже во 5 часот, е, тоа ќе биде или ова ќе биде. Зошто ги избираме политичарите кога не може да ни понудат решение на обичните граѓани? Така, тоа е еден од најголемите проблеми и за нас во партијата многу пати сме го дискутирале. Најголем проблем е како држава постојано за секој проблем да повикуваме меѓународна, странска помош која ќе дојде, ќе не седнува на маса со власта за да разговараме. Меѓутоа, што се случува? Во изминатите, можеби не 10 години, 6-7 години, секоја политичка криза, кога треба да се седне на маса, ние сме демократија, парламентарна демократија во која што треба најголемите политички партии, меѓутоа и помалите политички партии да бидат вклучени во процесите. Што се случува во овие години? Власта кажува дека ја добила честа да ја води оваа држава и дека не ја интересира ништо друго. Нити опозиција, нити помали, поголеми политички партии, нити албански партии, нити никој. Се доведовме во ситуација да не можеме една од нашите барања за прочистување, еве да речеме на избирачки список, да седнеме на маса и да ја договориме со ВМРО-ДПМНЕ. Медиумскиот простор, да седнеме на маса, не можеме да го договориме. Зошто? Затоа што ние поставуваме како тоа се реши, тие поставуваат веднаш спротивен предлог и не се помрднуваат од тој предлог. И тоа е само поради тоа што сметаат дека биле власт и дека нема зошто да попуштаат на опозицијата. Не се работи за голо попуштање или за водење инат, посебно од наша страна, и затоа конечно странците го сватија проблемот во Република Македонија, дека проблемот има име и презиме, а тоа е Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ во овој момент. Така што ние како партија отстапувавме многу пати досега во интерес на државата, се повлекувавме, се сеќавате 2013 во однос на нашето учество или неучество на локалните избори, решивме да одиме на избори се со цел државата да не ја блокираме. Иако не чинеше многу и внатрешен раскол. Не чинеше можеби неколку градоначалнички места во тој период поради нашето запирање со кампањата, меѓутоа тоа го правевме во интерес на Република Македонија и видовме дека со еден ваков хибриден режим нема никаква шанса во наредните повеќе години или повеќе изборни циклуси да се случи победа на опозицијата при вака поставени услови. Затоа кажавме дека овој пат не се поместуваме од нашите ставови, ќе стоиме до крај и повеќе на никакви избори нема да учествуваме доколку учествуваме под вакви услови на игра, пропишани и раководени од ВМРО-ДПМНЕ, од Никола Груевски. Затоа ја баравме оваа техничка влада за поделена одговорност и затоа е токму сега вашето прашање беше поставено зошто? Затоа што така ја наметна власта оваа игра и моравме така да одговориме овој пат. Господине Бочварски, млад човек сте, но има една друга работа која еве денес се актуализира во минатите, вчера, денес. Тоа е дека се отвора и Пандорината кутија во Македонија, која што не знам дали политичарите или вие како раководство сте ја калкулирале. А тоа е, дојде генералот Питер Фејт, за кој знаеме каква улога направи пред 2001 година на Балканот, па и во Европа, и со изјавите на министерот за реализација на, потпретседателот на влада за реализација на рамковниот договор, и се испорачуваат некои други тези за кои што не верувам дека македонската јавност е спремна во овој момент и да разговара за нив покрај сите овие состојби. А тоа е албанскиот јазик како рамноправен службен јазик, расширување или повторно толкување на Охридскиот рамковен договор и низа на прашања кои претпоставувам дека многу тешко во вака напната атмосфера ќе се случат. Ама дојде Питер Фејт и ја отвори кутијата. Се соочува ли раководството со тоа дека може да не избега од контрола сето ова? Па видете, Не мислам на граѓаните, вам политичарите. Така. Во овој момент на преговорите има, доаѓаат повеќе претставници на Европската Унија, олеснувачи на процесот. Меѓутоа, во договорот од Пржино стојат јасно насоките по кои точки ќе се преговара во овој дел и на овие преговори. Затоа мислам дека се јасни, прецизни и концизни насоките како и во кој правец ќе се разговара. Ќе разговараме за овие пет точки претходно што ги зборувавме. Се разговараше за јавен обвинител, ќе се разговара за слободата на медиумите, медиумскиот простор, за изборниот закон, за одделување на партијата од државата и за техничката влада. Така што тие се пет точки околу кои ќе се разговара. Роковите се дел од договорот, да. Така. Она што се случува во овој момент е зафаќање на вештачки позиции на одредени политички партии, вклучувајќи овде и ВМРО-ДПМНЕ, за да се чека до последниот момент. И сега што прават они? Играат бункер. Кажано со спортски жаргон, влегуваат на терен, играат бункер, чекаат 90-та минута да заврши утакмицата, за да после, ако може, нешто да извлечат на пенали. Така се случуваше, тоа се случи со специјалната јавна обвинителка, тоа се случува, еве, почнуваат сега и разговорите за изборниот закон, каде што имаме повторно различни, диаметрално спротивни ставови. Простете, само да се јавам, да ја објаснам на гледачите дека ќе третираме уште оваа тема од договорот, па ќе направиме една малечка пауза за ЕПП и подоцна ќе може да се јавувате на телефонот 612313, ќе ни простите затоа што нема да ве вклучиме, така е замислена емисијава. Одговорите на мојот соговорник се важни за сите. А и за оние кои ќе се јават. Ќе ми простите уште еднаш, по ЕПП-то ќе може да се јавувате. Првата точка е во реализација. Катица Јанева е јавен обвинител со посебни овластувања, направи екипа и така натаму. Она што е најважно сега е копјата околу новиот изборен закон. Претседателот на ВМРО излезе со свој предлог, мнозински систем. Од кај вас слушнавме дека Македонија треба да биде една изборна единица со пропорционалниот систем. Некои од експертите велат дека овде би можело да бидат и отворени листи, иако најјасно не ни е методологијата на отворени листи. До каде се преговорите? Повторно бункери од една друга страна или на отворено поле? Така, значи, излеговме ние со нашиот став, кој што е многу подемократски и од овој денеска кој што го имаме. А тоа најмногу се чувствува кај помалите политички партии, бидејќи со една изборна единица, Македонија како една изборна единица, ќе се отвори простор и малите политички партии да добијат глас или пратеник во Собранието на Република Македонија. Но доколку нема изборен праг, ако има изборен праг, тогаш ќе биде проблематично. Така, прагот можеме повторно да го дискутираме, меѓутоа, собрани гласовите од шест изборни единици на одредени политички партии, гледајќи ги претходните избори, ќе добиевме една друга слика во Собранието. Вака поставени работите, најголемите политички партии, вклучувајќи и мојата политичка партија, добиваат најмногу со овој модел, меѓутоа ние сакаме конечно да ја демократизираме Македонија и да покажеме дека и малите политички партии се важни и дека така ќе го покачиме нивото на демократијата во Република Македонија. Во однос на барањето на Никола Груевски за мнозинскиот изборен модел е тотално неприфатливо и несфатливо и за меѓународната заедница, затоа тој потоа помина и на второ барање за победникот да добие, оној кој што има глас повеќе, да добие 17 пратеници плюс, за да подоцна и 20 пратеници од диаспората да даде еден предлог. Ние во однос на диаспората имаме јасен, прецизен став, сме за да гласа диаспората, меѓутоа со една изборна единица диаспората гласа во Република Македонија. И доколку има 120 пратеници, гласовите од целата диаспора се внесуваат на контото на политичките партии овде во Република Македонија. Не сакаме да го ограничиме тоа право на нашите иселеници. Така, да остане вашето право да вие некои претставници на иселеници ги ставите на своја листа, така? Така, така. А да не биде тоа посебно, туку да биде дел од... Одговорноста е ваша, дали ќе има претставници нивни или не. Така. Овде морам да ви го поставам прашањето за отворени листи, ако најмалку се експлоатира тоа, зашто вака, ако остане и натаму ќе биде партијата персонификација за политичко дејствување, многу малку ќе има личности. Тоа доведе во Македонија до медиокритетство, до упросечување на квалитетите на пратениците, се сложува јавноста, дури и, да ми простите, и некаде испод просек, она што граѓаните го очекуваат, со ова ќе може да се гласа за личност. Се размислува ли кај вас и за ова алтернатива? Ние веќе 2 години наназад на одредени состаноци на извршниот одбор на највисокото тело имаме разговарано на оваа тема. Постои недвосмислена поддршка во однос на ова барање или на оваа потреба за граѓаните на Република Македонија да можат да се изјаснат за било кој што сакаат кандидат за пратеник од листата. Тоа се отворените листи, немаме проблем со таа работа, ние сме спремни да разговараме и со невладините организации, и со граѓанските здруженија. Еве и МОСТ се вклучува во дебата за изборниот закон, немаме проблем да разговараме, меѓутоа сега во ваква ситуација како што сме дојдени до цајтнот, не сум сигурен дека ќе успееме да измодифицираме еден таков организационен проблем, мислите? Да, бидејќи веќе за недела дена треба да се затвори и ова прашање околу изборниот закон, така се пропишани роковите во преговорите, во договорот од Пржино. Затоа немаме проблем ние со таа работа, ние сме заинтересирани и го отворавме тоа прашање на нашите состаноци, меѓутоа од страна на ВМРО-ДПМНЕ нема да, мислам дека нема да се прифати и го кажа тие својот став дека одат на уште едно решение кое што беше во минатото во Република Македонија, што значи целосно отфрлање на малите политички партии, оној што победува станува пратеник, така што низ цела Македонија во сите градови ќе победи или Социјалдемократскиот сојуз или ВМРО-ДПМНЕ. Нема шанси да победи некоја од помалите политички партии. Така, но ќе треба да разговарате за изборниот праг, зашто сепак ако биде висок прагот, ако не се направи нешто драстично во изборните, во списокот на избирачи, тогаш 40.000, 30.000 мислени именка за многу од партиите. Но вие ќе донесувате одлука. Јас велам овде до режијата да направиме мала пауза за ЕПП и продолжуваме со темата нашава медиуми, да видиме што СДСМ ни нуди нам, вам како граѓани. И прашањата ваши. Продолжуваме со мојава емисија, емисијата на телевизија Ирис, отворена тема, и мојот гостин Благој Бочварски, а следната тема која ќе отвориме, господине Бочварски, за мерката ваша и на Freedom House, но и на анализите на Прибе, пишува таму дека имаме проблем со јавноста, поточно со функционирањето на медиумите, вистинското однесување на новинарите и така, еден милион замерки кои ги чувствуваме ние како професионалци, но и имаме, ставени сме во состојба да функционираме во услови во кои што функционираме. Секому на морал му останува или на образ, како што велат црногорците, тоа што го прави, но рамките се веќе поставени. Овде имаме многу замерки. Излеговте со предлог за кој што ќе разговарате во следната тема, како да се регулира просторот, медиумскиот простор. Медиумите и медиумскиот простор се една од точките кои што, како што кажав претходно, ги позициониравме на највисоко можно ниво, бидејќи медиумите во Република Македонија се во една таква тешка, летаргична ситуација и состојба, во која што не можете да слушнете реална вест на одредена телевизија. Односно, имате навивачки пристап во медиумите. И тоа во оние најгледаните медиуми. Секоја чест на исклучоците во медиумите кои што известуваат објективно, Меѓутоа, најголем дел и најгледаните медиуми се под страшен притисок на власта, односно се купуваат со наши народни пари, со кампањи, со спотови на владата на Република Македонија и затоа е таков пристапот каков што е. И во разговорите на опозицијата кои што ги презентиравме се слушна еден разговор на главниот и одговорен уредник на Сител, кој што кажуваше дека 7 од 12 прилози во вестите на Сител се нарачка на власта. Така што ние колку и да зборуваме, тоа го се уверивме во таа слика. Во однос на слободата на медиумите, имаме драстичен пад на слобода на медиуми на светско ниво, и сме бележени со црна боја, со најниското ниво на картата на Европа и сме со делумно со неслободни афрички земји кои што се најголем дел од афричкиот континент. Така што срамота е, не заслужуваат медиумите на таков третман, а посебно граѓаните да слушаат такви прилози. Прилозите не сакам да ги коментирам. Имате прилози во кои што се зборува дека имаме најдобра инфраструктура или втори најдобри услуги во аеродромите во Република Македонија. Така што такви информации не придонесуваат за подобрување на состојбата во медиумите, ниту за објективност на настаните кои што ги имаме во Република Македонија. Во овој дел ќе се разговара за законски измени, а се уште не се почнати преговорите, односно се во самата почетна фаза. Она што го знаеме од прилогот телевизија, да, ќе има променет директор на Македонската радио телевизија, менаџерски тим кој што ќе придонесе не за да се случи навивачка стратегија или политика кон опозицијата, туку да се случи еден национален сервис достоен за почит на сите граѓани, да биде јавен сервис, бидејќи го плаќаме сите, да можеме да ги гледаме реалните настани, вестите кои што ги интересираат сите граѓани во Република Македонија, објективни пред се. И во Агенцијата за аудио и визуелни услуги, медиумски услуги, исто така ќе се разговара и за таму за измени во законските решенија, бидејќи видите во претходните избори, во извештајот на ОПСЕ и ОДИХР, имаше еден дел во кој што ги опишува вестите кои што ги даваат провладините медиуми, најголем дел од медиумите, во кој што кажува дека за владата или за владеачките партии се известува со 30% од времето со претежно позитивен одек на вестите, а додека за опозицијата со 21% претежно негативен одек. Што значи тоа? Они можеби го спазуваат донекаде времето, меѓутоа со кој тоналитет го тоа пренесуваат е многу важно исто така. Така што во овој дел ќе има исто така промени во овој закон, законот за медиуми, така што за мене лично и за нас во партијата нема фер избори доколку само медиумите не се фер и не известуваат онака како што заслужуваат граѓаните. Ние очекуваме да ни го решите и другиот проблем со законски форма, како од собраните пари за радио претплата да и ние како регионални телевизии кои имаме општествена одговорност, имаме дел од тоа. Така, граѓанскиот пристап на Социјалдемократскиот сојуз е и во тоа еден квалитет плюс, да ги слушнеме и вашите предлози од фелата, од оние кои што се најмногу засегнати, да ги дадат своите предлози за да можеме да ги вградиме. Вие најдобро знаете каков е медиумскиот простор во Република Македонија. Да видиме, гледачите се јавуваат со прашање до мојот гостин. Режија, може да вклучиме од гледачите? Ало? Добар ден, повелете, прашање за господинот Бочварски. Добар ден. Се јавам овде од Штип. За господинот Благојче би сакал да поставам едно прашање. Со внимание го слушам неговото излагање и многу добро го разбрав. Меѓутоа, сакам да ми одговори на следното. Колку искуство има во политиката, колку политички проекти има тој самиот решено, бидејќи многу стручни анализи изнесе, кои тоа стручни експерти од сите области го подготвија за ова, стално изнесува тоа што не чини. А што би рекол нешто за тоа што чини? Стално зборувате вие од СДС, јас сум припадник на ВМРО, затоа ви го поставам тоа прашање. Стално зборувате за тоа што не е направено. А можете ли да кажете нешто за тоа што е направено во моментот што функционира? И многу би сакал да, каде го стекнавте ова политичко искуство, така некако експерт сте од многу области. Па многу ме интересира вашиот политички живот, нешто на таа тема да кажете. Благодарам. Благодарам јас за јавувањето. Повелете. Благодарам на прашањето на гледачот. Јас се бавам со политика или сум од од најрана можна возраст која што можам да бидам, уште од 18 години член на политичка партија, сум бил во младинските кругови на Социјалдемократскиот сојуз, во Социјалдемократската младина, сум ги стекнувал тамо првите почетоците, да речем, на политичкото, го стекнав политичкото искуство во тој дел. Сега на моите 30 години сум дел од раководството на Социјалдемократскиот сојуз. Не сакам да кажам дека сум најискусен или дека најмногу знам или дека сум најпаметен. Сум човек кој што секогаш сака да научи нешто плус и од своите повозрасни колеги. Меѓутоа, сакам да кажам една работа. Со ваков пристап не се сложувам, затоа што ние сакаме да кажеме што ќе промениме во Република Македонија по моментот кога платформата ќе ја извадиме на... Без разлика што човекот е член на политичка партија, нам као граѓани недостасува и некоја соработка меѓу политичките партии, од време на време да слушнеме: "Ова добро го направите, го поддржувам." И тоа е став, така? Така. Интересно е прашање. Значи, многу од работите, од проектите кои што ги има во Република Македонија или најбитните, клучните точки во Република Македонија околу кои се разговара и се дебатира во Македонија, се проблематични. Јас затоа ги нагласувам овие работи, заради тоа што сакам да направам јасна дистинкција од она што го прави ВМРО-ДПМНЕ, а за кратко време, кога ќе излезе и платформата со конкретни мерки, ставови, ќе кажеме како се разликуваме и во што се разликуваме од ВМРО-ДПМНЕ. Мислам дека не е никаков проблем да ги изнесуваме ние нашите позиции, нашите ставови. Како опозиција нормално е да ја критикуваме власта, бидејќи 10 години е власт, и во тој дел мислам дека нема никаков проблем. Јас на моите 30 години имам што уште да научам, меѓутоа имам и многу енергија, за да се вклучам максимално активно, за да ги подобрам работите, бидејќи сум се вклучил на овие години. Можејќи на својата професија, струка да се посветам целосно, сум се вклучил за да дадам свој придонес за граѓаните на Република Македонија. Тоа не го гледам како хендикеп и овие работи, овие коментари се коректни, конкретни, меѓутоа не ги решаваат проблемите на граѓаните. Со нашата програма и платформа, кога ќе излеземе, ќе покажеме како би ги решавале ние проблемите на граѓаните. Инаку во владата на ВМРО-ДПМНЕ има неколку министри кои што не од 30 години, од 26 години станале министри и денеска има луѓе кои што се и помлади од мене, мислам дека тоа не е хендикеп. Можеби тие луѓе може да дадат свој придонес во одреден момент, така што не го гледам тоа како проблем во овој момент. Да им напоменам на моите гледачи дека овде нема рестрикција на јавувањето, оној кој ќе се јави и ќе успее да се вклучи овде, поставува прашања, ние не селектираме никого, тоа е правилото на Ерис телевизија. Прашањата до мојот гостин, мислам дека имаме уште еден, ако се согласувате, имаме уште еден мој гледач, па ќе продолжиме прашањата за платформата. Режија, може да го слушнеме гледачот, доколку не изгубил трпение? Повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете, прашање за мојот гостин. До Македонија е едно прашање сакам да поставам за медиумите. Вашиот гостин кажува дека одредени телевизии дека зборат само за ВМРО. Видите, и плюс тоа ВМРО вака, ВМРО не го сочинува само Груевски. Има ВМРО колку од над 50 и колку проценти повеќе што гласаа за ВМРО. Јас не сум ВМРОвец, не сум ни СДС. Али гледа се кој колку гласаше и колку гласове. Дали се тие фалсификувани или не се, само со бомбите докажуваат. Друго сакам да прашам за медиумите. Јас гледам у Телма и гледам у Канал 24 каква омраза шират тие новинари према луѓето, кон луѓето, така ВМРО, така во, така. За една новинарка си поставам едно прашање. Тоа е Оливера Трајковска. Сакам да прашам, кога имаше она со овај професор Прчковски беше и не знам што кој беше друг, и зборот дека Тоа прашање до мојот гостин, кога напаѓат, нели, критикуваат нон-стоп со тие тема на 24 вести и прашуваат, вика, Македонија што? Македонија е септичка јама. Како се изразува тоа на новинар? Професионален новинар. Второ, на 16 јуни 2015, не, и 14, слушам ги ким новинарот. Исто Прчковски беше и беше и Оливера Трајковска. Вика, што Македонија држава ли, она е перверзна држава. Каков е тај израз на новинар, професионалец, да го кажува тоа? Трето, кога беше состанок околу дека беше Белгија, не знам дека беше, кога Мирка Велиновска и кој беше друг со неа новинар, останаа Бојан Јовановски и Милјана Секуловска, нашите новинари, тие ги новинари испудија, ако се они за Македонија. Они останаа насмејани, толку беше тоа насмејано лошо, а вие излегоа со наврнати глави. Ако се они чисти Македонци, тоа немаше да го дозволат да ги понижават тие новинари. Така, така, јас би ве замолил само кое е прашањето до мојот гостин. Јас ја почитувам вашата перцепција, вашето мислење, но прашањето за мојот гостин ќе ве молам. Е, па тоа е прашањето. Тоа е прашањето. Добро, ви благодарам за јавувањето и за Новинарите треба да поведат сметка према државата. Се согласувам, се согласувам. Општествена одговорност треба да има секој поединец во општеството, посебно кога се занимава со нешто што може да има вакви или онакви последици. Одговорноста не, како народ не ни е на врвот од приоритетите, ама ајде да почнеме да се менуваме и вие, и ние новинарите и политичарите. Што мислите вие за ова? Ова е повеќе констатација, но Да, беше констатација, се согласувам дека треба да се спушти топката, дека треба нивото да биде малку повисоко на комуникацијата помеѓу новинарите, така и помеѓу политичарите, да ја стабилизираме, да ја нормализираме Македонија, помеѓу граѓаните да имаме понормални човечки односи, релации, така што овие закрвавени односи мораме да ги доведеме до некоја нормала и дел од она за што се бориме и против што се бориме е таа говорна омраза која што се случува во Република Македонија перманентно. Не сакам да навлегувам од чија страна, од која страна, сакам да кажам дека ќе се бориме максимално против тоа, меѓутоа, знаете, ако од едната страна имате одреден говор на омраза, веднаш се јавува бункер ситуација од другата страна, каде што се возвраќа на ударот, зборувам на страни во однос на новинарите, не на политичките партии. И тие меѓу себе си имаат некои одредени разлики. Тоа најверојатно не треба да е така, бидејќи не можеме да најдеме што е постаро, кокошката или јајцето, се работи за општествена одговорност. Тоа е моето мислење и сметам дека нивото на цивилизирано однесување помеѓу делот од дијалогот е нужност, а не е исклучок. Кај нас е исклучок ако некој е цивилизиран, но вие младите сменете го тоа. Да поминеме на она што претпоставам дека е најважно за вашите идни гласачи, за моите гледачи. А тоа е што тоа вие нудите. Вашиот претседател рече дека со помош и на странски експерти, на ваши од Европа соработници, истомисленици, ваши членови, експерти, ќе правите платформа. Платформата вообичаено значи основа врз која што ќе дадете детални одговори или предлози за решенија. Што ќе содржи платформата? Па така, уште од летниот период, кога беше мирна политичката, помирна политичката состојба, во период на летните одмори, повеќе тимови на СДСМ почнаа да изработуваат првите почетоци на платформата, да ги ставаат темелите на платформата на Социјалдемократскиот сојуз, за да пред десетина дена имавме еден работен состанок викенд во Битола, каде што почнавме полека тие контури да ги исцртуваме на нашата идна платформа, така што можам да кажам дека имаше одлична дебата, сите претседатели на партиските комисии бевме таму. Јас ја водам Комисијата за транспорт и врски на Социјалдемократскиот сојуз, имав своја презентација, каде што присуствуваше и претседателот на партијата, присуствуваа и странски експерти од Лабористичката партија од Британија, од Социјалдемократската партија од Холандија, и беа изненадени од високиот квалитет на она што го почнавме, односно што го ставаме во нашите приоритети на нашата платформа. Сакам да направиме една разлика, како што и вие најавивте, платформа и програма. Платформата ќе биде темелот врз кој што можеби делумно и идеолошките принципи ќе се зацртаат овде, за да врз неа се стави она што е предизборна програма или ветувањата врз база на што ќе излеземе пред граѓаните на Република Македонија. Е, сега морам да ве прашам овде, кога рековте ќе има идеолошка платформа. Долги години го следам сето ова и некаде таму од почетокот на 2000-те години со победата на неолиберализмот во Европа, излезе една теза, скоро низ цела Европа, во која што идеологијата и припаѓа на 20-тиот век, дека технократијата, информатиката денес ги надминува идеолошките норми. Е, сега ќе ви кажам една став од завчера, во која што Социјалистичката интернационала, каде што сте вие член, ги позиционира социјалдемократските, социјалистичките партии на лево од центарот. Дотолку лево од, интерес на објаснувањето, досега се велеше лев центар, а сега се вика лево од левиот центар. Што значи тоа? Да објаснам јас колку сум стручен за тоа, а како новинар не сум, вие ќе те кажете. Тоа значи дека им се обраќате за, се борите за поголема општествена правда, им се обраќате на средната класа, на работничката класа, лабористите, како што велат во Европа, и нудите решение визави крупниот капитал кој во Македонија и во Европа стана 5 или 6% од вкупниот капитал, додека, посебно во Југоисточна Европа, додека сите граѓани поседуваат помалку од 10% од капиталот. Тоа ли е платформа? Идеолошката основа? Токму така, а ќе одиме со една лево ориентирана платформа, каква што ни доликува на нас како Социјалдемократски сојуз, и тоа значи дека ќе ја надградуваме онаа платформа која што ја имавме пред 2 години за враќање на средната класа. Тоа значи дека Слушнав, ќе се вашиот потпретседател и задолжен за Комисијата за економија Тевдовски излезе и со математичка проценка на тоа како платата прави средна класа. Така е. Значи, сакам да кажам некои генерални принципи во овој дел, односно генерални сугестии кои што сега сакам да ги изнесам во делот на она што го имаме денеска. Имаме 70% од населението кое што живее под средната класа. 20% кои што живеат, околу 20% како средна класа и околу 10% екстремно богати луѓе. Сакаме од тие 20% да ги зголемиме во однос на овие 70%. Што значи тоа? Ќе наместо рамен данок претендираме и ќе промовираме праведен данок. Тоа значи побогатите да плаќаат поголем данок, посиромашните помал данок. Не може да плаќаат сите 10 или 11%, и на 10.000 плата се плаќа 10%, и на 100.000 или на 20.000 евра се плаќа 10%. Оној што зима екстремно високи плати ќе даде повеќе во државата. Оние кои што имаат пониски примања ќе даваат помалку во државата и тоа е праведноста за која се залагаме. Тоа е идеолошки ни приоѓа, меѓутоа јас и во тоа верувам лично дека тоа е подобриот модел, подобриот систем. Детално целата платформа и целата програма ќе ја развиваме заедно со граѓаните. Тоа е новиот пристап, новиот концепт. Нема да понудиме готова програма и да ја покажеме пред граѓаните. Веќе за недела дена ќе почнеме со трибини, со промоции на нашата платформа која ќе биде отворена и ги повикуваме сите независни експерти, граѓански здруженија, луѓе кои што сакаат да дадат придонес во овој дел, да дојдат на тие трибини, да дојдат на, да ги дадат своите мислења, размислувања во одредена област, за да можеме ние да ги вградиме. Доколку се квалитетни, нема да кажеме во старт дека не може таа мерка или да водиме гол инат со граѓаните, доколку има квалитетни мерки, секако дека ќе ги вградиме во програмата. Ова е граѓанска програма, граѓанскиот концепт продолжуваме да го негуваме, бидејќи и во претходниот период имавме една коалиција со граѓанскиот сектор, знаете дека 80-тина невладини граѓански здруженија беа заедно со нас во коалиција, односно ние бевме само партиципант во таа коалиција. И така што мислиме дека тоа е еден успешен модел да ја развиваме Македонија како демократска граѓанска земја која што ќе го трасира патот кон позитивната иднина на нашата држава. Еве едно прашање. Хипотетички, доколку бидете на власт, ќе ги прифаќате ли сугестиите на опозицијата? Секако дека ги прифаќаме. Ќе ве држиме за збор, бидејќи овде го изговарате пред, еве, аудиториум од Источна Македонија. Ова како блиц го кажав, да ги одмениме, да одмениме досегашните навики на вкопаност на политичките партии, повеќе елити отколку партии, но тоа се рефлектира низ целиот сегмент, па имаме една пирамида во која што поделеноста во народот е фрапантна, несакана. Зборувавме и за тоа дека професорот Царатан уште пред 2 години го напише тоа како совршенство на клиентелизмот и тоа на Балканот функционира перфектно, како ќе биде не знам, но работата не е да смениме едни ликови, дали се во рамките на една политичка партија, бидејќи селењето на лицата кои биле ваши членови па сега се во ВМРО или утре од ВМРО кај вас е македонска гимнастика, Тоа го имаме колку сакате, овде нема идеолошка подложка, барем ја не мислам, но моето прашање е нешто друго. Колку моралната поддршка е основа за избор на нашите репрезенти? Ние гледаме натпреварот во Америка за претседател, нели? Па се бара не само ставови, туку и дали моралниот кредибилитет на кандидатот може да го направи тоа. За претседателот на Европската комисија 6 месеци слушавме дури кога кредити земал, иако тоа е една елита, но секогаш се проверува и можноста од морална, етичка гледна точка, дали човек тоа што го кажува може да го направи. Што мислите вие? Млад човек сте, нудите она што го нудите. Граѓаните ќе се одберат. Но нам важно ни е не само да ги менуваме ликовите, имињата и презимињата, туку како граѓани да добиеме нов квалитет на политичари, без разлика дали се 30 или 60 години. Има ли капацитет македонската политичка елита да го направи тоа? Токму така. Затоа ова го говорев и се надоврзавте со прашањето, односно сакам да кажам дека во претходниот одговор, програмата, на кој начин, преку кој концепт ја создаваме, е токму тоа. Надминувањето на клиентелизмот, односно покажуваме, отвараме врати према граѓаните, сакаме да покажеме дека секој граѓанин ни е важен со својата идеја, не само да го повикуваме на гласање, да го повикаме и да каже што од неговата сфера, од неговата област го интересира и дали би тоа можело да се вметне во програмата. Многу е важно граѓанскиот пристап да го негуваме, а со тоа да излеземе од рововите на клиентелизмот. Ние одамна не сме таква клиентелистичка партија, односно сме многу блиску до граѓаните, разговараме секојдневно, посетуваме, одиме од врата на врата, ги слушаме проблемите, не се ограничуваме на тоа дека мора да седнеме во канцеларија и да напишеме програмата и да ја приложиме. Односно, не се ограничуваме дека треба и таква власт да бидеме. Властите, односно оние луѓе кои што се поставени на функција, треба да бидат слуга на народот. Буквално со тој збор, слуга на народот, бидејќи се плаќаат од државни пари да му служат, а не со закани, уцени и притисоци да ги заплашуваат да не може никој да дојде до одреден министер, пратеник или така натаму, било која друга функција. Тоа доаѓа и со стартното лично воспитување, меѓутоа и со политичката култура која што ја негуваме во партијата. 10 години сме опозиција, можеби во минатото сме имале одредени грешки, а денеска сме свесни дека тој пристап е праведниот, вистинскиот пристап. Така ќе ја водиме Македонија напред. Господине Божевски, еве вака, да се вратиме повторно на изборните модели. Едниот модел, пропорционалниот, во кој што сопственик на мандатот е партијата, и другиот кој е мнозински, во кој што личноста на кандидатот доаѓа до израз. Јас намерно го поставив ова прашање. Значи ли тоа дека вашата партија за предложените кандидати за пратеници или за раководители на администрацијата ќе одговарате за нивниот морален кредибилитет, зашто во Македонија за овие 25 години не слушнавме премногу такви морални изблици на носителите. И кога ни беше представено како високо морален чекор, подоцна откриваме дека тоа бил притисок или пазарење на политичката сцена, што сега е во ек, или некакви дилови за кои што ние дознаваме после 5 години и така натаму. Ќе гарантирате ли вие пред граѓаните за моралниот кредибилитет на вашите кандидати како партиско раководство? Бидејќи барате да биде пропорционално, не? Така. Значи, гледајќи ја целата ситуација во Македонија, изминатите 25 години, без да ставам граница помеѓу тоа што било ВМРО-ДПМНЕ на власт и во делот кој бил Социјалдемократскиот сојуз, значи, ние како партија и после 25 години стагнација на Република Македонија или назадување во одредени делови, немаме право на грешка повеќе. Тоа само морам да го кажам, дека немаме право на грешка, секој чекор прецизно ни е испланиран и во секој дел прецизно ќе ги кажеме нашите ставови и позиции за да ги препознаат граѓаните. Затоа ќе кажам дека овој пат ќе гарантираме и за секој поединец, меѓутоа и за секој оној кој што ќе биде утре министер, директор на одредена позиција, така што предлагаме министрите да не се кријат од јавните дебати, да излегуваат. Министерот за финансии не смее да не излезе на јавна расправа за буџетот. Мора да има јавни расправи со претставници на опозицијата, со граѓанскиот сектор, да се отворат политичарите пред граѓаните, за да ги видиме и мерките кои што ќе ги предложат и останатите граѓани кои што живеат во оваа земја, плаќаат даноци, за да можеме на крајот конечно подобро да сите заедно подобро да живееме во оваа наша заедничка Република Македонија. Затоа велам, СДСМ овој пат е решен, ќе победи на овие избори, немаме право на грешка, сѐ она што ќе го зацртаме, ќе го исполниме, затоа што целосно сме спротивни од ова што денеска се случува во Република Македонија и од персоналните решенија кои што се денеска и од политиките кои што ги исполнуваат овие политичари од оваа власт. Ние како граѓани ќе ги слушаме вашите предлози и ќе си донесеме одлука како беше на 24 април, нели? Така. Тоа е финалната волја на гласачите. Јас ви благодарам што, еве, 40, скоро 50 минути разговаравме. Јас прашував она што мислев дека е важно, вие одговарате од секаде, ќе оставиме на моиве гледачи. Ирис телевизија е отворена за сите кои можат на моиве сограѓани од овој регион да им ги понудат платформите, конкретните решенија, напоменувајќи дека изборот останува нивен. Ви благодарам на поканата уште еднаш. Благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, слушнавте што кажа мојов гостин, како ставови, како мислења и како намери што мислат да прават. Јас за крај, за ја одјавам оваа емисија, ќе кажам дека на политичарите им се дава гласот, иако ние велиме им се дава вербата, а денес е празникот, нели, вера, надеж и љубов под капата на Софија на мудроста. Во политичарите може да се верува само врз основа на делата. Денот кога им го даваме мандатот, гласаме за нив, не значи дека се откажуваме од своето право да не претставуваат вистинските луѓе. Секаде на светот граѓаните имаат право да си го вратат правото и да им го повлечат на оние кои не работат во нивен интерес, без разлика од која политичка провениенција или титула доаѓа. Велат, крајот на самракот на идеологиите било во почетокот на 21-виот век. Напротив, во половината од втората деценија се враќа идеологијата како платформа на моралот. Така велат во Европа. Како ќе биде кај нас, волјата е само ваша. До утре, до видување.